Граѓаните на Истокот се вклучија во акции за собирање на помош за настраданите во поплавите што го зафатија Скопскиот регион. Од денес во општина Штип е отворен пункт каде сите хумани граѓани можат да донираат секој работен ден. Хуманитарната акција општината ја организира во соработка со Општинската организација на Црвен крст Штип. Она што најмногу е неопходно во овој момент е конзервирана храна, бебешка храна и пелени, значи сѐ она што е потребно, вода за пиење и хигиенски средства. Отворена е и телефонска линија за донација на парични средства, 143 400, каде што со секој повик се донира 100 денари за овие семејства. Ќе биде отворен една недела, ако има потреба и понатаму, ќе видиме, сѐ зависи од состојбите на терен, меѓутоа секојдневно граѓаните може да доаѓаат да донираат од 9 часот наутро па негде до 15 часот секој ден. Од вчера изутрина на помош за расчистување на теренот по поплавите во скопските општини се вклучи и Штипската територијална противпожарна единица. Територијалната противпожарна единица во Штип испрати во Скопје едно возило цистерна од 4 тона за пиење вода и една моторна помпа за исцрпување на вода со 1600 литра во минута и пет луѓе персонал. А таму планираме да останеме до целосно завршување на целата акција, додека има потреба. Со донирање на најнеопходните производи и хигиенски средства, штипјани уште еднаш ја покажаа својата хуманост на дело. Во акцијата покрај граѓаните се вклучија и голем број на институции и приватни фирми. Еве, донесов храна, вода, конзерви, леб, такви работи. И општина Кочани во соработка со Општинската организација на Црвен крст Кочани и невладината организација Благородна мисија денес на градскиот плоштад организираа собирна акција за помош на настраданото население во Скопје. Пунктот, значи, започнува да работи од денеска, од 12 часот до 16 и ќе работи најверојатно утре, секако истото време, а ќе продолжи да работи и во текот на неделата, спрема инструкциите што ги добиваме од теренот, значи, ако има потреба и цела недела. Значи, целта на овој пункт е да се приберат донации. Значи, со таа цел општината од утрово е во контакт со бизнис секторот, со институциите, со вработените во општината, значи, и апелира до сите да се вклучат во акцијата, да дадат прилог, значи, да помогнеме во ваква тешка ситуација. Апелираме до сите граѓани и правни субјекти да ја поддржат оваа активност на Црвениот крст, општината и Благородна мисија, со што би дошле и ја покажале својата хуманост и би донирале за настраданите во поплавите. Последен пат Истокот се обедини за собирање на хуманитарна помош за настраданите од поплавите, што ја зафатија Република Србија пред две години.